Тензично со Кавги и со неколку прекинувања течеше седницата на Комисијата за труд и социјална политика, на која на дневен ред беше зголемувањето на минималната плата. Започна со расправија откако пратеникот Самка Ибраимовски побара на седницата да се расправа и за законот за материјално обезбедување на стечајните работници. Пресветлот на комисијата Владко Ѓорчев предизвика револт откако почна да зборува надвор од точката на дневниот ред. Од премиер и од семејство кое што е најбогато во Македонија. Катастрофа е за Македонија. По еден час расправи и беше дадена пауза од 30 минути за да се договорат кога да се расправа за точката за стечајците. Но ниту тој половина час не ја смири состојбата. Ѓорчев инсистираше од заменик министерот за труд и социјална политика Џонул Байрактар да одговори дали има финансиска одржливост за вакво зголемување на минималната плата. Но тој иако еднаш му одговори, Ѓорчев трипати му го поставуваше истото прашање. Байрактар рече дека има средства во буџетот за ова покачување и притоа реагираше дека не треба да се користат овие моменти за популизам. Уште еднаш, господине заменик министр, владата која што вие предводите, во 3 години кумулативно има испорачено раст на БДП од 7%. 7%. Истовремено, вие на реалниот сектор во Македонија му велите, зголемите ги платите 60%. Дали е тоа одржливо? Дали е тоа едноставно економски изводливо? Не сакам политички да дам одговор. Сакам да ја смирам топката и да кажам, и овие пари се малку за граѓаните, ова е Комисија за труд и социјална политика. Најмалку треба политика, повеќе да се грижиме за граѓаните. И ова е добро за сите граѓани, малку е ова. И да не правиме популистички се, зошто, како, дај да го поминемо. Но Ѓорчев повторно ја прекина седницата и даде дополнителни 30 минути пауза со образложение дека бил прекинуван додека говорел и не им дозволи на пратениците кои бараа збор да говорат пошто стана и замина. На ова реагираа членовите на комисијата дека тој на овој начин ги малтретира сите. Предлог законот е минималната плата да се зголеми на 14.500 денари.